Почитувани пријатели, ви посакувам Божји благослов. Како што пред неколку дена реков, ми се пишува за Божјата љубов, сега сакам нешто да кажам за таа Божја љубов или за карактерот на Божјата љубов. Како прво, Библијата ја опишува дека таа е голема. Апостол Павле во Ефесјаните 2 глава 4 стих вели: «Но Бог, кој е богат во милост, поради својата голема љубов со која не возлюби нас». Во овој стих се опишува за големината на Божјата љубов. Бог е богат во милост, но има и голема љубов која е насочена кон нас, неговите созданија, кон мене, кон тебе и кон целото човештво. Таа е голема. Второ, Божјата љубов е неискажлива. Во Евангелието според Јован, сите го знаеме овој стих, познат во целиот свет, вели вака: «Зашто Бог толку го возлюби светот, што го даде својот единороден син, та секој кој верува во него да не загине, туку да има вечен живот». Тоа е запишано во Јован 3:16. Таа љубов е неискажлива. Во оригиналниот текст стои зашто Бог така го засака или така го возлюби светот. Како? Со тоа што го даде својот единороден син. Та секој што верува во него, што има детска вера во него, да не загине, да не отиде во пеколот, да не отиде во огненото езеро, туку да има вечен живот, да отиде во рајот. Ваквата љубов е неискажлива. Божјата љубов е слободна. Во пророкот Осија 14 глава 4 стих е запишано вака: «Ќе ги исцелам од нивното отпаѓање и ќе ги љубам од сето срце, зашто мојот гнев се одврти од нив». Овде е употребен зборот исцелам, излечам. Што ќе излечи Бог? Нивното отпаѓање. Таа е слободна љубов, сака Бог да му помогне на народот и го љуби со сето срце. Зошто? Затоа што се приврзани за неговото срце. И гневот Божји ќе се одврти од нив. Прекрасен стих. Понатаму Библијата вели во Ефесјаните 3 глава 19 стих дека Божјата љубов е незамислива. Не може човекот да ја свати. Апостол Павле вели: «И да ја познаете Христовата љубов, која го надминува знаењето, човечкото знаење, за да се исполните во целата Божја полнота». Многу е важно во овој живот да ја познаеме Христовата љубов, која го надвишува човечкото познавање или знаење, и да се исполниме со целата Божја полнота. Како петто, Божјата љубов е несебична. Апостол Јован вели: «Љубовта е вова, не дека ние сме го возлюбиле Бога, туку Тој прво нас не возлюби и го испрати својот син како жртва помирница за нашите гревови». Ние не бевме тие што дадовме иницијатива, туку Бог беше Тој што даде иницијатива да ни ја искаже неговата љубов. И што направи со таа љубов? Го испрати неговиот син на овој свет, да дојде и да ни го покаже патот кон рајот, и не само да ни го покаже, туку да биде и жртва помирница за нашите гревови. Бог е непроменлив, односно, како што Бог е непроменлив, така и Божјата љубов е непроменлива. Во Јован 13 глава 1 стих се зборува за Пасхата и таму се вели вака: «Пред празникот Пасха Исус, знаејќи дека му дојде часот за да премине од овој свет кон Таткото, любејќи ги во светот своите, ги возлюби до крај». Ова е важно да го запомниме. Любејќи ги своите во светот, мислејќи на неговите ученици, а исто така, ако генерално тоа го земеме, се однесува и на неговата црква. Ги возлюби до крај. Учениците негови имаа секакви слабости. Понекогаш беа горделиви, понекогаш се расправаа,
понекогаш правеа некои несоодветни работи, но Бог, но Исус Христос ги љубеше до крај и се жртвуваше за нив и за нас со целото своје срце, со целата своја душа и со сиот свој капацитет во себе, што го имаше како Бог. Седмо, Божјата љубов е неразделна. Кој ќе не одвои од Христовата љубов, прашува апостол Павле? Дали неволја или притеснување? Дали гонење или глад? Дали голотија или гибел? Дали меч, како што е напишано? Заради тебе не убиваат постојано, не сметаат како овци за колење. Но во се ова ние победуваме надмокно преку оној кој не возлюби. Зашто сум уверен дека ни смртта, ни животот, ни ангелите, ни властите, ни сегашноста, ни иднината, ни силите, ни височината, ни длабочината, ниту некое друго создание, ќе може да не оддели или одвои од Божјата љубов во Исус Христос нашиот Господ. Ова го вели апостол Павле во Римјаните 8 глава 35 до 39 стих. Никој не може да не одвои од Божјата љубов, затоа што Бог не се двои од неговите созданија, односно од неговата црква. Божјата љубов е и вечна. Преку пророкот Еремија, 31 глава 3 стих, се вели вака: Господ му се јави од далечина, велејќи: Те љубам со вечна љубов и затоа ти запазив милост. Те љубам со вечна љубов. Колку прекрасно звучи: Те љубам со вечна љубов. Божјата љубов е вечна. И таа е совршена. Апостол Јован вели: Во љубовта нема страв, туку совршената љубов го изгонува стравот, зашто стравот вовлекува казна, а кој се плаши, не дошол до совршенството на љубовта. Тоа е запишено во 1 Јованово писмо, 4 глава, 18 стих. Таа љубов Божја се дава на сите оние што ќе поверуваат во Исус. Зашто Павле вели: А надежта пак не очајува, зашто Божјата љубов е излеана во нашите срца преку Светиот Дух кој ни е даден. Таа Божја љубов човекот не може да ја има во себе, ако не се наново роди преку Светиот Дух, или ако не биде испратен Светиот Дух во неговото битие. Да, љубовта е вечна. Највисока форма на должност, кој не сака, не верува, и оној што не верува, не сака. Како прво, Божјата љубов е доказ на верата во Христос. Ние го љубиме Него, зашто прво Тој не возлюби нас, пишува апостол Јован. Второ, љубовта е доказ на новиот живот во Исус. Јован вели: Знаеме дека преминавме од смрт во живот, зашто ги љубиме браќата. Трето, љубовта е печат на искрена вера. И ако имам вера, а љубов немам, ништо не сум. Четврто, љубовта е мотивација во службата за Господ. Павле вели: Христовата љубов не принудува. Петто, љубовта е чувствителна и знае да се покорува. Исус вели: Ако ме љубите, ќе ги држите моите заповеди. Шесто, љубовта е плод на духот, а плодот на духот е љубов, пишува апостол Павле во Галатјаните 5 глава 22 стих. И љубовта е на це. Павле пишува: А сега остануваат овие три нешта: верата, надежта и љубовта. Но љубовта е најголем од нив. Да, прекрасна е Божјата љубов. Каква е таа Божја љубов? Библијата ја опишува дека Бог ни ја покажа, и таа Божја љубов е голема, неискажлива, слободна, незамислива, несебична, непроменлива, неразделна, вечна и совршена. Ако ја имаш оваа Божја љубов, ти си среќен човек. Бог да ве благослови, почитувани слушатели. Амин.